Стадион. Емисија за вашата вистина. Ова околу приватниот сектор, како го менеджираат на други места тоа? Видите, дали треба државата да го поклопи тоа, да им плаќа за услугите, уште не е решено? Или имаме доволно капацитети, пикот ќе помине, ќе може да се смири? Кај нас приватниот, гледайте, во тоа кај нас што се случува со приватниот сектор, тоа е посебна приказна. Значи, кај нас нели не постои здравствено осигурување. Значи, ако имаш пари, ќе се лечиш у приватна болница, ако немаш, нема се лечиш. И сега тоа можеме како сакаме да го интерпретираме, ама факт е дека ги осиромашува граѓаниве до немилост. И тоа се случува по приватните болници. Сега сите тие кои што имаат компликации, кои што идат по приватна болница, плаќаат огромни суми на пари. Тоа во сите држави кај што јас сум работил, надвор од Македонија, не е тоа така. Значи, вие имате, мора да имаш осигурување. Значи, не можеш да влезеш ти у болница да се лечиш во Дубај без здравствено осигурување. Мислам, можеш, ама тоа би било, банкротира човекот. Така, значи, семејство во банкротира. И тоа веројатно, неверојатно. Тоа се случува и кај нас. Значи, кај нас, па ние гледаме, они кажуваат колку коштаат, по 100.000 евра кошта лекување на ковид пациент. Значи, за не знам да лежи 20 дена, 30 дена. По кој може да го плати тоа? Но, така да, сега се разбира дека приватните болници очигледно нешто нудат, можеби нешто нудат подобро, или ние знаеме како изгледа на приватна болница, и јако сум правил многу истражувања и на ниво на споредба државно и приватно здравство, главните забелешки, нели, никој не се жали од доктори во државно здравство, ние се жалат од атмосферата, од условите, нели, дека нема комодитет, нема комфор, нема. И сега нормално имам, овде има многу повеќе можности кои што може да ги направи приватниот сектор, и тој кој што има пари да плати, плаќа, меѓутоа тоа, пак ќе речам, не е тоа системско решение. Или тоа не е системско решение која вие треба да например, кај нас, пак ќе спомнам, во Дубај тест за корона, PCR тест, кошта 20 евра. Сега, како да ви кажам, ја 20 евра тука за мене стварно не се многу. Ама во Скопје, кој ќе отидам PCR тест да направам, ме кошташ у приватна болница, ме кошта 60 евра. И сега, само така да споредите, се изгледа многу покомплицирано и поскапо и не така лесно достапно за граѓаните. Односно, ги става во една позиција во која што, пак ја речем, осиромашуваат семејства. Тоа не е прв пат случај кај нас, сега ова е ситуација алармантна, затоа што сите други патологии во медицинава се тргнаа на страна, како резултат на тоа го збореше и ја слушав Лиле, нели, дека од еднашка сега коронава стана приоритет број 1, све друго се тргна на страна. И сега и приватни болници тука гледаат на некој начин и можност за остварување на приходи. Затоа што, ја ќе ви кажам, јас тука работам во Министерство за здравство, практично ги раководам проектива на Министерство за здравство на Абу Даби и на Дубај. Значи, тоа се два различни емирата. Меѓутоа работам со министерствата и бројот на акутни услуги во здравствените болници, значи во болниците, се намали драстично, 60-80%. И сега да речеме, сите тие болници, ова го кажувам во контекст на приватни, сите тие болници кои што имале планиран приход во текот на годината, од која се појави короната, драстично им се намали волуменот на услуги што ги нудат, редовно што ги нудат. И сега се ствара огромен, како ви сега, јас се ствара во тоа колку ти приход си планирал. Истото тоа се случува и во нашите приватни болници. Од еднашка, нели, имате намалување на сите други услуги и сега се отвара шанса кај што вие може да заработите и заработувате на корона. И заради тоа се и овие цени кои што се сега појавени, тие по мене се нереални. Значи, тие се стварно нереални. И пак, што реша, може државата да направи систем тука? Треба да направи некој договор? Па глед, државата можела многу дамна да направи. Значи, државата можела многу дамна да направи систем во кој што ќе го регулира, ќе ги регулира цените во приватните болници, ќе воспостави начин како да ги внесе во системот на здравствено осигурување, ќе има механизам преку кој што ќе контролира колку пари нашето население годишно дава за лекување. Мислам, ја имам безброј примери во кои што пациенти се лекувани не во корона, се лекувани во што се вика, речи си, терминални фази, нели, и дават илјадници евра за терапии кои што не можат да успеат, мислам, да де факто имаат фатален ефект на крај. Тоа може да се регулира само ако имате некаква
трета страна, а тоа е или осигурување, некој кој што контролира дали тој и тој пациент може да се осигура и кој е ризикот утре да се разболи од било која болест. Е, ова е непредвидлива ситуација, коронава е тотално излага од рамките на такви едни проекции. Меѓутоа, се разбира дека државата може и треба. Кај нас никогаш тоа не го направило и тоа веројатно секогаш има некакви политички мотивации. Или ние не може да ги избегнеме тие ситуации кај нас. Било која влада, било која комбинација, све има некоја варијанта во која што има некако им одговара. Или им одговара да тоа така паралелно работи, да функционира на друг начин. Никогаш да се исконтролира и да се стави во некаква рамка во која што ти ќе му овозможиш да го контролирате, или сепак да, како што други држави тоа го прават. Ние тоа не сме го направиле и ја не гледам дека обшто има некоја иницијатива во таа насока, значи да сепак вие направите. Освен не можете појавността да медиуми на Facebook. Не може, кај нас, нашите болници прават приватни профит по 40-50%. Тоа е несватливо за светски стандард. Светски стандарди се знае, може да направи болница профит 7, 8, 9, 10%. Може да направи 40-50% профит. А нашите толку, па видете ги завршните сметки и видите колка и пробите прават вовиција. Тоа е де-факто... Лазаревик, благодарам, за политика нема да те прашувам, ака што и за тоа може многу работи да зборуваме. Да оставиме за друга прилика. Ајде уште една честитки за македонската фудбалска репрезентација, да се надеваме на добар на европското. Та феноменално, мислам, ја пак ќе кажам тука горцум, нели, која сите отеднашката сите знаат дека Македонија ќе игра што значи фудбал. Затоа што тука има толку националности различни и стварно е, мислам, феноменален успех и да се надеваме нели да видиме што ќе биде. Меѓутоа дури пласманот е феноменален, така да многу сме задоволни и честитки на играчите, честитки на целата организација. Мислам тоа е голема работа, нели, кога ќе видите вие дека Србија не се пласирала, дека Бугарија не се пласирала, сепак нешто кажува дека таму е направена голема работа, така да големи се. Благодарам, Владимир Лазарејк од Дубај го слушавме. Стадион. Емисија за вашата вистина.